Ohrid, grad со богата културна традиција. Место каде започнува животната врвица на Григор Прличев и Коста Абрашевић, најнепосредно е поврзан уште со едно име од литературата – Борис Бојаџиски, еден од основоположниците на македонската литература за деца. За деновите на ентузијазмот во развојот на културните и просветните активности во Охрид, во кои Борис Бојаџиски беше секогаш меѓу првите, сведочи неговиот колега писателот Димче Маленко. Борис Бојаџиски, охридски, како што го произнесуваме, Борис Бојаџи, по мене е писател за деца претежно, али и за возрастни повремено. Како особина стои што тој представува еден од писателите за деца кој заора една книжевна, една литературна бразда во книжевната нива на Македонија, како една посебна особеност. Во неговата куќа се среќававме и тие со жена му Костадинка Коца Бојаџиска. Така беа дојдени, безработни, беа моментно и се разбира со известни симпатии и со известна определеност кон прогресот на народно-ослободителното движење и народната револуција. Бојаџиски се разбира, уште тогаш се носеше со мисла и подготвуваше содржини за прв македонски буквар, бидејќи беше по занимање учител, како што и жена му со педагошко високо образование Костадинка, со, разбира се, неколку вични и интересни така по својата теоретска преокупација учители од тука, значи праеше еден таков обид. Знам дека тоа беше стварно едно ентузијаско едно време на жртви, на лишавања, на една борба специфична, една содржина која скоро човек одвај понекогаш така повеќе емотивно ја преживува отколку што може ето така да рационално смисли. Дете на сиромашно занечиско семејство, Борис Бојаџиски, како и многумина наши интелектуалци, тешко се пробивал низ животот. Неговата сестра, княгиња Стојановска, со љубов и пиетет се сеќава на својот помлад брат. Јас сум сестра на Борис Бојаџиски. Тој е роден во 1916 година во Охрид. Ние сме потекло од семејство заначиско. Мој татко имаше појке деца. Јас бев најголема, тој беше најмалок роден. Тој учеше училиште, заврши осмолетка со одличен успех. Како ни беа материјалните средства слаби, тој се записа во учителска школа во Скопје. Тамо, како млад напредан човек, растураше летки со своите другари и беше исклучен од школовањето тамо. После, со поголеми напори, тој се записа во Шабац да заврши, да доврши учителската школа. После тоа отиде, отслужи војнички рок. Тамо и се разболе и после се врати во Охрид. И во Охрид настави со својата литературна дејност да пишува книги, раскази и детски пиеси. Тој беше љубител на детските представи. Тој беше сам режисер, сами приготвуваше костими и децата многу го сакаја и го поштова. 1943 и 1944 година тој отиде во партизански одреди, каде беше во Дебарца и до ослободувањето на Македонија. Тој со голема радост се врати од нашата ослободена Македонија, каде подново настави да работи со неговата литературна дејност, да пишува книги, раскази. И, на жалост, тој се тешко разболе
и каде заврши својот живот во својата 44-та година. Во текот на својата творечка работа, Борис Бојаџиски ги објави збирките раскази «Палавото зајаче» во 1953-та, првите цутови истата година, «Чекори што не можеа да запрат» 1959-та, «Галебовото крило Ронки», како и пиесите за деца «Дадовме збор» 1948-та, «Дедо Мраз па кај нас» 1953-та и «Милка» 1954-та година. Борис Бојаџиски го знаеме и како публицист. Напиша монографија за народниот херој Орце Николов. Значаен е придонесот на Бојаџиски на полето на преведувачката дејност. Познати се неговите преводи на дела од Чехов, Пушкин, Фадеев и други. Во центарот на сите раскази и драмски творби на Борис Бојаџиски се наоѓаат децата, нивниот свет на желби и соништа, нивните стремежи, чувства, копнежи, акции, нивниот живот, а со тоа и животот на нивните родители. Темите и мотивите Бојаџиски главно ги зема од македонското поднебје, и тоа пред се од Охридскиот, Струшкиот, Шарскиот и Овчеполскиот крај. Со драмските творби Бојаџиски им се покажува како познавател на психологијата на децата, на неговиот толку едноставен, толку и разнообразен свет, покажа дека знае да навлезе во тој свет и да го открие. Неговата литературна и просветителска дејност беше богата, зашто ни сведочи неговиот школски другар и колега писателот Васил Куновски. Со Борис Бојаџиски се знаеме уште од деновите во Скопската учителска школа. Беше една немирна, неспокојна природа, што беше во спротивно со режимот кој владееше во таа школа. Да речам дека тој режим беше еден диктаторски, војнички, се разбира во она смисла на војнички на предвоена Југославија, кога еден каплар можеше дури и физички да се пресметнува со војникот. Впрочем, заради тие причини, јас со неколцина другари последната година ја заврши во Шабачката учителска школа, каде со Борис Бојаџиски се најдовме. Повторното наше среќавање беше пак во Скопската учителска школа, меѓутоа сега тоа беше 45-та година, како наставници на учителските курсеви предаваме методика по мајчин јазик. Борис Бојаџиски, како уредник главен на Пионерски вестник, првобитно се викаше Пионер, после Пионерски вестник, беше неверојатно педантен, критичен, самокритичен, беше реалист. Првите негови трудови главно беа со социјална содржина. По ослободувањето него го радуваше секој успех од обновата и изградбата. Било во драмите, било во расказите, тоа му беше основна негова преокупација. Сите празници кои ги празнува учениците беа исто така негова сакана тема. Особено примањето на пионерите во пионерската организација на нашиот празник 29 ноември толку го одушеви, што тој и на тој празник посвети и еден свој расказ «Клетва». Во рамките на раскажувачкото творештво на Борис Бојаџиски, соодветно место зазема и збирката «Првите цутови». Основната мотивација од која тргнува авторот е радоста на децата во нашата слободна земја. Темите се радоста на децата при свечениот чин настапување во пионерската организација, желбата на детето за описменување, акциите на пионерскиот одред, но и настранчивостите на детето во неговото поведение, крајната нередовност
и неодговорност во совладувањето на училишните задачи. Одред мирно! За татковината со Тито напред! Напред! Денес, кога станувам пионер, давам честен пионерски збор, дека внимателно ќе учам и работам, ќе ги почитувам родителите и наставниците и ќе бидам верен и искрен другар. Ќе го одржам тадениот збор, дека ќе го следам патот на најдобрите пионери, ќе го ценам славното дело на партизаните, ќе ја чувам и никогаш нема да ја дадам радоста на сончевите дни за која безброј борци безстрашно умира. Мило мое. Ајде, Ката. Ајде, Кирко, треба да ми легнеш, зашто утре треба рано да станеш. Па чисто е, мила, чисто. Убаво е, нели? Мило мое, ајде сега, бидејќи треба да си легнеш. Треба да помрзнеш. Душичке моја. Мило, така, утре ќе ми станеш пионерка. Знам колку си радосна и нетрпелива, ама треба да спиеш, за да бидеш одморна и бодра. Аши? Да. Убаво да ми спиеш, мило. Чувствувам и радост, и трепет, и гордост. Утрешниот ден ме волнува, и новото фустанче ме возбудува. Колку е само убаво, по 4 години ново. Милата моја мама, колку се грижи за мене.
Радоста ме напушти од онаа проклета ноќ откако го одведоа татко ми. Ко вчера да беше, живеевме на село. Татко ми и мајка ми беа учители. Отвори! Отвори! Ти ја атакуваш со шумкарите, а? Не атакувам јас со никого. Што? Види го ти него наивкото. А тоа што те виделе горе в шума кај Ридон, тоа што е? Лагај. Никој мене не ме видел в шума. Освен кога изведувам час со учениците по природа. Аха. Така значи. Слушај, знам јас дека тука ти си ораводецот. А знам и дека знаеш каде се наоѓаат црвените ѓаволи. Не знам јас ништо. Куче, шумкарско, ти не знаеш, а? Море ќе кажеш. Ќе кажеш, кучкин сине! И не само што ќе кажеш, туку ќе пропиеш! На ноќ, татко веќе не се врати. Ние се прибравме кај баба ми. Мајка ми ја отпушти од служба. По некој ден, мајка ми излегуваше некаде, без да ми каже каде оди. Често доцна на вечер, легната ја чекав со отворени очи. Имаше вечери кога не ја дочекував и заспивав. Никогаш ништо не ја прашав, ама по се разбрав дека оди по патот на татко. Почнаа веќе да ја демнат порубувачите. Добро го знаеше тоа мајка и често со мака се спасуваше. Така беше и во тоа утро. Што не гледаш така? Зар не знаеш кого бараме? Кој сте знам, а што барате не знам. Каде знати? Отиде на село.
Слушай, стара јудо, кажи ни точно каде е снати, за да не биде после многу полошо. Од ова полошо? Што може уште полошо да биде од ова? Ајде, не дрдори многу тоа што не те прашувам, да не си го види син ти горе на горниот свет. Јас го изгледав син ми на овој свет, ако го видам на горниот свет, има и што да видам. А вие што ќе видите? Замолки! Замолки, да не ќе затворам јас устата! Замолки! Јас молчам, господине. Вие ме прашувате, а не канете ми дојдовте на куќава. И јас ви одговарам. Те прашувам последен пат. Кога ќе се врати снати од село? По 2-3 дена. Внимавај. Ако не биде така, да знаеш, по 3 дена сето ова има да биде пепел. Внимавај. Ајде. Внимавај. Страшни војници со ножеви на пушките. Не плаши се, чедо, не плаши се. Тие мене нема да ме најдат. Се плашам, мамице, тие се лоши. Ако се лоши, ако. Ти само слушај, а баба ти, а за мене не грижи се. И мене не се ме видела, разбираш? Да. Јас сум на село. Дојди, мати. Кате? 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 Кате, чедо, ајде разбуди се, Кате. Ајде, другарките ќе ми те чекат. Ајде, опа! А? Треба да се облечиш. Сојузот на пионерите е организација на најмладите. Во неа ние се подучуваме на дисциплина, се запознаваме со нашата славна народно-ослободителна борба, со братството и единството на нашите народи и изградбата на нашата земја. Затоа, ние денес ќе дадеме свечена заклетва дека внимателно ќе учиме и работиме и ќе бидеме верни и искрени другари. Јас ќе ви ја читам заклетвата, а вие по мене ќе изговарате. Денес кога станувам пионер? Денес кога станувам пионер? Давам чесен пионерски збор. Давам чесен пионерски збор. Дека внимателно ќе учам и работам. Дека внимателно ќе учам и работам. Ќе ги почитувам родителите и наставниците. Ќе ги почитувам родителите и наставниците. И ќе бидам верен и искрен другар. И ќе бидам верен и искрен другар. Ќе го одржам дадениот збор. Ќе го одржам дадениот збор.
збор. Дека ќе го следам патот на најдобрите пионери. Дека ќе го следам патот на најдобрите пионери. Ќе го ценам славното дело на партизаните. Ќе го ценам славното дело на партизаните. И на предните луѓе во светот. И на предните луѓе во светот. Кои сакаат слобода и мир. Кои сакаат слобода и мир. Дека ќе ја сакам својата татковина. Дека ќе ја сакам својата татковина. Федеративна Народна Република Југославија. Федеративна Народна Република Југославија. И нејзините братски народи и народности. И нејзините братски народи и народности. Дека ќе го градам новиот живот. И ќе го градам новиот живот. Полн со радост и среќа. Полн со радост и среќа. Борис Бојаџиски остави зад себе необемно, но за развојот на македонската литература за деца значајно дело. По повод излегувањето од печат на неговите избрани дела, зборува писателот Лазо Каровски. Изминаа три децении од појавата на творештвото на Борис Бојаџиски и денес важат основните карактеристики на неговото литературно творештво за деца. Пред се треба да се нагласи дека творбите на Бојаџиски, како расказите о збирката Првите цутови, така и драмските творби Милка, Дедо Мраз и Кајнас, Дадовме збор и други, се појавија во времето што значеше почетништво, односно основоположништво на македонската литература за деца, за која што ние немавме никакво литературно наследство. И покрај тоа што времето во основа означено представува почетништво за македонската литература за деца, творбите на Бојаџиски, особено расказите од збирката Првите цутови, не останаа во рамките на почетништво. Тие имаат такви уметнички дострели, што и денес представуваат достоинство на нашата литература за деца, својна на нашите деца. Тоа пред се доаѓа од таму што Борис Бојаџиски, како истакнат педагог по образование, знаеше и како писател да му приде на детето. Децата во неговите литературни творби представуваат основна тема и преокупација. Тој ги сакаше децата и затоа ги обликува со сите нивни особини, со нивните желби, чувства и така натаму. Со право можеме да заклучиме денес дека оној наслов од расказите на Бојаџиски Првите цутови наполно соответствува на целото негово творештво. Неговите раскази и драмски творби од аспект на македонската литература представуваат Први цутови во, да повторим уште еднаш, во нашата литература за деца.